Во однос на активностите на други места, во Липково од вчера 12 позитивни од Кумановскиот центар за јавно здравје, 11 се од Липково и тука интензивно работи денеска на екипата на Центарот за јавно здравје во Куманово, помогната од епидемиолозите од Кратово и Крива Паланка. И интензивна работа во Скопје, во Чаир и Студеничани. Огромен број од вкупниот број на контакти на претходно диагностицираните се во рамките на 10 семејства. И тука се прават интервјуа, се стават луѓе во изолација и се тестира согласно ризикот кој што епидемиолозите го проценуваат од анкетите. Во однос на скринингот во приватен дом за стари лица кој што има објекти во Ченто и Кадино, во едниот се позитивни две штитенички, а во другиот тројца вработени и заанализирани се сите контакти и дадени решенија за изолација. Во однос на останатиот скрининг продолжува во градинките, има информација за позитивен полицаец од пограничната полиција од странство, кој што после враќањето во Унгарија бил тестиран и е позитивен, и согласно тоа вчера се направени анкети и 30 на странски полицајци кои што се на јужната граница и 30 на наши полицајци кои што биле во контакт со полицајцот кој заминал, ќе бидат денеска тестирани, завршени се анкетите и се дадени решенија за изолација.